Вонредни инспекцијски надзори ќе почнат од понеделник во детските градинки. Државниот санитарен и здравствен инспекторат ја доби одлуката од Министерот за здравство за засилени контроли во градинките во согласно со препораките на Комисијата за заразни болести. Комисијата препорача нецелосно вакцинираните и невакцинирани деца да не одат во градинка за да се заштитат себе, но и другите поради прогласената епидемија на голема кашлица. Инспекторите ќе ги задолжат одговорните лица во предучилишните установи да изготват список на сите невакцинирани деца со ДТПР. Ке им советуваат да не се примаат деца од други инфективни заболувања, како и за секое зголемено отсутство да биде известен Центарот за јавно здравје Скопје. Денеска на ниво на Скопје има 7 нови случаи. Со тоа, бројката стигнува над 130 случаи на голема кашлица во цела Македонија, од кои над 100 случаи се во Скопје. Од 18 јануари до 29 февруари аплицирани за 22.395 дози вакцини. Од 15 март пристигнуваат и вакцините за возрастни. Ке се вакцинираат оние луѓе кои имаат новороденчиња во домовите. Исто така и бремените жени во последните 3 месеци од бременоста може да се вакцинираат со цел да го заштитат новороденчето во првите 3 месеци од животот.